Одиме со уште едно ново видео за YouTube каналот Германски јазик онлайн за ниво B1. Во ова видео ќе учиме за глагол кој веќе го имате сретнато во некој од претходните видеа, а тоа е глаголот brauchen. Пред да започнеме со видеото, да споменеме дека се спремаат нови видеа кои се поврзани со медицина, односно германски јазик за медицински лица. Па бидете сигурни дека имате кликнато subscribe за следење од почеток на видеата. Во ова видео, како што кажавме, ќе учиме за употреба на глаголот brauchen и можеме да започнеме. Што треба да повторите за полесно да го научите видеото? Прво важно е да знаете основата за инфинитив речениците и нивното формирање, и овие видеа можете да ги сретнете во предавањата за ниво А2, како прв и втор дел за инфинитив реченици. Потоа во ниво А1 може да ги повторите модалните глаголи и се разбира за употреба на негацијата nicht. За nicht можете да сретнете видео во ниво B1. Ако веќе ги имате повторено, можеме да започнеме. Das Verb brauchen или употреба на глаголот brauchen. Има два типа на овој глагол и тоа brauchen als Vorverb или brauchen како главен глагол во реченицата и brauchen als Modalverb или brauchen како модален глагол во реченицата. Во ова видео ќе учиме за двата типови на глаголот brauchen. За почеток, што е тоа глаголот brauchen и неговата употреба? Какво значење има глаголот brauchen? Овај глагол веќе го имаме сретнато уште во ниво А1 предавањата и знаете дека во превод на македонски јазик значи треба или има потреба од нешто. Да прочитаме неколку пример реченици. Ich brauche Geld или јас имам потреба од пари. Brauchen Sie keinen Manager für Paris? Не ви треба ли менаџер за Париз? Ова е глаголот brauchen во прашална реченица. И уште еден пример, глаголот brauchen во расказна реченица со негација. Sie braucht keine Hilfe. Таа нема потреба од помош. Овие типови на реченици се надеваме дека веќе ви се сретнати и можеме да одиме понатаму. Како може да го користиме глаголот brauchen во реченица? Како што кажавме пред една минута, brauchen како главен глагол во реченицата и brauchen како модален глагол во реченицата. Да видиме пример. Во табелата од левата страна ќе имаме глаголот како главен глагол, а од десната страна како модален глагол. Diese Katze braucht viele Liebkosung. Оваа мачка има потреба од многу галење. Како модален глагол, ich brauche nur Hausaufgabe zu machen. Јас треба само домашната задача да ја направам. Двете реченици го користат истиот глагол, но со различни правила. Ке видиме во следните минути од видеото кои се разликите. За почеток, првиот тип, и тоа brauchen als Vorverb или глаголот brauchen како главен глагол во реченицата. Кога се користи глаголот brauchen како главен глагол во реченицата? Кога имаме класична расказна или прашална реченица во која најчесто единствен глагол ќе ни биде глаголот brauchen. И кога сакаме да кажеме дека некој
во случајов субјект има потреба во случајов глагол од нешто, во случајов именка. Како ќе формираме ваква реченица? На ист начин како класичните расказни и класичните прашални реченици. Да видиме пример. Brauchen како главен глагол. Paul braucht die Hilfe der Polizei. Паул има потреба од полициска помош. Во оваа реченица Паул ни е субјектот, глаголот brauchen со црвена боја ни е конјугиран и Hilfe ни е именката со зелена боја. Уште една реченица која ни е прашална. Првата реченица беше расказна реченица. Brauchst du Hilfe für die Kalkulationen? Потребно ли ти е помош за пресметките? Во оваа реченица ги имаме истите правила како класична прашална реченица и глаголот brauchen во оваа реченица ни е конјугиран во второ лице еднина како brauchst. Одиме понатаму. Која е разликата меѓу глаголот brauchen и глаголите со слично значење? Бидејќи кажавме дека глаголот brauchen означува треба, но имаме и други такви глаголи. Глаголот brauchen треба или глаголот benötigen или исто во превод треба се користат кога имаме потреба од именка. Како во претходниот слайд што беа пример речениците. Но глаголот sollen кој има значење како треба се користи кога има потреба од глагол. Да ги видиме разликите. Глаголот brauchen е со исто значење како глаголот benötigen или треба или има потреба од. Но глаголот brauchen има различно значење од глаголот sollen кој е модален глагол, веќе го знаете, и има значење треба. Да видиме по една пример реченица за овие три типови на глаголи. Ich brauche Garantien. Ми требаат гаранции. Во оваа реченица brauchen означен со црвена боја, гаранциите со зелена боја ни означуваат именка. Ich benötige ein neues Auto. Ми треба нов автомобил. Исто и во оваа реченица, именката означена со зелена боја ни е поврзана со глаголот. Но како sollen немаме именка, туку глагол. Ich soll sofort kommen. Јас треба веднаш да дојдам. Со плава боја ни е означен глаголот. Значи во оваа реченица имаме потреба од втор глагол. Тоа беше за brauchen како главен глагол во реченицата и граматика која делумно веќе се надеваме дека сте ја знаеле. Сега одиме со нешто комплетно ново и тоа глагол brauchen als Modalverb или глагол brauchen како модален глагол во реченицата. Кога се користи brauchen како модален глагол во реченицата? Кога имаме реченица која ќе ни биде со или без негација, во која освен brauchen ќе имаме и уште еден глагол. Тоа значи дека, како во претходниот слайд, реченица со модален глагол која има потреба од уште еден глагол наместо именка. И кога сакаме да кажеме дека некој во случајов субјект има потреба во случајов глагол број 1 или глаголот brauchen од нешто, во случајов глагол 2. Ке видиме пример. Brauchen како модален глагол. Sie brauchen sich vor dem Tier nicht zu fürchten. Вие не треба од животното да се плашите. Sie brauchen sich nicht zu entschuldigen.
Вие немате потреба да се извинувате. Значи со црвена боја ни е глаголот brauchen, односно глаголот број 1, со плава боја ни е субјектот и со лилава боја ни е вториот глагол кој ни стои на крај на реченицата. Значи немаме на ова место именка. Кои зборови за негација би се користеле при негативна реченица? Глаголот nicht, зборот nicht, кој веќе знаете дека ни се користи за негација на глагол. Потоа kein, за негација на именка, и niemand, во превод знаете дека значи никој. А кои зборови би се користеле при позитивна реченица со глаголот brauchen? Зборот nur, само, bloß, исто во превод само, и erst, во превод прво или дури. Да прочитаме пример реченици за повеќето од овие зборови. Brauchen als Modalverb. Sie brauchen Angst nicht zu haben. Вие не треба страв да имате. Ја гледате негацијата nicht означена со зелена боја, глаголот brauchen со црвена и глаголот haben во случајов во оваа реченица со лилава боја. Значи имаме два глаголи и збор за негација. Sie brauchen keine Skrupel zu haben. Вие не треба сомнение да имате. Во оваа реченица имаме негација на именка. Es braucht niemand zu wissen. Не треба никој да знае. Sie brauchen nur zu bestimmen. Вие треба само да решите. И последна пример реченица за овај слайд. Braucht erst sein Auto zu bezahlen. Тој треба прво неговиот автомобил да го плати. Формираме реченица со глаголот brauchen во случаевите кога ни има улога на модален глагол. Овај тип на реченици спаѓа во модални и инфинитив реченици со zu. Веќе кажавме дека треба да повторите за што се тоа модални глаголи и што се тоа модални реченици и инфинитив реченици. Знаете дека инфинитив речениците ги има два типови и тоа инфинитив без zu и инфинитив со zu. Глаголот brauchen ќе ни има улога на модален глагол, што во случајот ќе ни биде замена на модалните глаголи sollen или müssen, или како модален глагол, кој ќе ни стои секогаш на позиција 2 во реченицата. Другиот глагол, бидејќи веќе кажавме дека во овие случаеви имаме два глаголи во реченицата наместо глаголи именка, другиот глагол ќе има улога на инфинитив глагол, кој ќе ни стои на крај на реченицата, исто како во инфинитив речениците. Сврзникот zu ќе ни стои пред инфинитив глаголот. Да прочитаме примери во горната табела за класична модална реченица, во долната табела за класична инфинитив реченица. Kann sich nicht erinnern. Тој не може да се потсети. Со црвена боја ни е глаголот können, кој ни е модален глагол. Со лилава боја инфинитив глаголот. Hat keinen Wunsch zu erinnern. Тој нема желба да се потсети. И сега реченица со глаголот brauchen кој има улога и на модален односно кој има улога и во модална и во инфинитив реченица.
Er braucht keine Zeit, Mathe zu erinnern. Тој нема потреба од време за математика да се потсети. Како што кажавме, правилата се следните. Brauchen глаголот на втора позиција, бидејќи на прва позиција ни е субјектот, er. Глаголот erinnern ни е инфинитив глаголот, ни стои секогаш на крај на реченицата во инфинитив форма. И цврзникот zu, означен со плава боја, пред инфинитив глаголот. Бидејќи кажавме дека инфинитив речениците се тип на зависни реченици, оваа реченица би ја поделиле на прв дел која ни е главна реченица и втор дел која ни е небензац или зависна реченица. Тоа беше основата, а сега да прочитаме некои Brauchensätze Variationen или варијации при формирањето на реченица со глаголот brauchen. Какви варијации постојат во формирањето на реченицата со глаголот brauchen? Прва варијација ни се реченици во кои вториот глагол, во случајов како што кажавме пред малку, инфинитив глаголот, ќе ни биде деллив глагол. Во овај случај ќе се формираат речениците на многу сличен начин како класичната реченица која не ни има деллив глагол. Сепак, делливиот глагол ќе ни има улога на инфинитив глагол и ќе ни стои на крајот на реченицата. Значи имаме два глаголи, од кои едниот е brauchen, другиот е инфинитив глаголот, и во оваа реченица ние уствари деллив глагол. Сврзникот zu ќе ни стои меѓу двата делливи делови од делливиот глагол. Да видиме пример на реченица со brauchen без деллив глагол и реченица со brauchen со деллив глагол. Du brauchst nicht mehr zu schreiben. Ти немаш потреба повеќе да пишуваш. Du brauchst nicht mehr unterzuschreiben. Ти немаш потреба повеќе да потпишуваш. Во оваа реченица деллив глагол ни е unterschreiben и гледате дека zu ни стои на средината на глаголот. И втора варијација ни се реченици во минато време, односно во перфект, кои ни го содржат глаголот brauchen. Овие реченици се формираат по истите правила како модални реченици во минато време, кои ќе ни содржат главен глагол. Но како модален глагол ќе се смета глаголот brauchen, па реченицата ќе ни станува и модална и инфинитив реченица со zu. Brauchen реченица во перфект се формира со помошен глагол, во сегашно време глаголот haben, плюс главен глагол во инфинитив форма, плюс модален глагол кој ќе ни биде во инфинитив и тоа е глаголот brauchen. Да видиме пример за модална реченица во перфект со главен глагол и brauchen реченица во перфект. Du hast kein Brot essen müssen. Ти не мораше леб да јадеш. А со brauchen би било Du hast kein Brot zu essen brauchen. Ти немаше потреба леб да јадеш. Гледате дека воглавно речениците се многу слични, само што во brauchen реченицата имаме плюс додаден zu и плюс на местото на модалниот глагол ни стои глаголот brauchen. Тоа беше се за формирање реченици со глаголот brauchen. Сега да прочитаме на крај неколку примери. Wir brauchen dringend Geld. Нас ни требаат итно пари. Во оваа реченица немаме zu, бидејќи ова е реченица со глагол brauchen како главен глагол. Уште една таква реченица, ich möchte reiten, ich brauche das Pferd.
Јас би сакал да јавам, ми треба конј. Sie brauchen nur den Zeitpunkt abzuwarten. Вие треба само рокот да го почекате. Оваа реченица е случај кога глаголот brauchen има улога на модален глагол и е една од типовите на варијации, односно кога користиме и деллив глагол во реченицата. Па гледате дека zu ни стои меѓу abwarten. In Zukunft brauchen Sie nicht mehr auf Zimmersuche zu gehen. Во иднина немате потреба повеќе соба да барате. Wir brauchen bloß den Mund zu halten. Вие треба само устата да ја држите затворена. Ова ни е позитивна реченица. So bloß. Ich brauche ihn nicht zu fürchten. Јас не треба од него да се плашам. Одиме понатаму со следна реченица. Das brauchst du mir nicht zu sagen. Тоа не треба ти на мене да ми го кажуваш. Ова е негативна реченица со негацијата nicht. Es braucht niemand zu wissen, woher diese Papiere stammen. Никој не треба да знае од каде овие документи потекнуваат. Исто негативна реченица со niemand. И за крај неколку примери во кои ќе треба вие да формирате реченица за да извежбате. Од следните зборови обидете се да формирате реченица со глаголот brauchen и не заборавајте дека одредени зборови ќе треба да бидат конјугирани или инфинитив, односно за глаголите зборуваме. Sie brauchen uns nicht zu sehen. Вие немате потреба нас да не гледате. Втор пример реченица исто формирајте од овие зборови. Во оваа реченица имаме и деллив глагол. Du brauchst nicht wegzufahren. Ти не требаш така да отпатуваш. И следна реченица. Du brauchst keine Angst zu haben. Ти не требаш страв да имаш. И последна вежба за ова видео. Du brauchst mich über meine Aufgabe nicht zu belehren. Ти не треба за мојата задача да ме поучуваш. Тоа беше се за глаголот brauchen. Ако ви се допадна видеото, а се надеваме дека е така, кликнете лайк и кликнете subscribe ако сте нови на каналот. Исто така, не заборавајте да не следите на Instagram, каде објавуваме кога снимаме нови видеа. Се гледаме во следното видео.